Сме назад, а ние постојано апелираме за подобрување. Чека, да се сликам. Можеш да се слик, ти сликај се само јас ќе зборам. За подобрување на квалитетот на воздухот и во Скопје, но и низ целата држава. Една од мерките кои што би требало да профункционираат е актуализирање на сите видови на алтернативни превозни средства, меѓу кои вклучувајќи се разбира велосипеди, електрични тротинети, електрични автомобили, имаме електрични мотори, имаме дури електрични велосипеди, ти сакаш електричен или сакаш како да ти кажам? Јас кога станува збор за велосипед, сакам да вртам, значи да си возам нормално, а електричен тротинет и да како имам мерак да ти кажам. Еве знам дека ти имаш, знам дека го користиш и дека ти е супер. И дека уживаш на истиот и дека го возам ја наваму натаму, повеќе наваму него натаму. Брзо стигнуваш на работа со него, него со автомобил, така? Па, да, брзо се стигнува, особено нели кога се избегнуваат сите оние гужви, собраќениот метеш, горе на се знам дека правам нешто добро за мене и за сите и вклучувајќи те и тебе. Да, и плюс вакате дуска кога си се возиш. Дуска, да, и башка не влиеш во рамките на намалувањето на загаденост. Се будам да ти кажам вака, гостиве наши вчера возеле на тротинети, се и сончале по пат. Велосипеди возеле. А, на велосипеди? Оделе на таму на полугорници, ваму таму тротинети, и било страф да не надеш текер. А, добро, добро тогаш. Како и да е, дали ќе ги најавиш нашите денешни гости? Се разбира, да. Тоа се брат и сестра, кои што седни од водичките во рамките на овие алтернативни превозни средства кои што ги споменавме, ни доаѓаат од Штип, се едни од главните увозници на нивниот бренд е Хамачи, а заедно со нас е Милан Димитровски, Милан здраво, и Сара Димитровска. Сара, добро ден дојде. Сара, ти си за прв пат, Милан не бил. Како си, добра? Добро. Опуштено кај нас, нели? Па да. Секогаш е така, барем така треба да се чувствувате. Повеќе ги знаеш овие превозни средства од брат ти? Не. Морам да признам дека он повеќе ги знае. Ај сега вака, кога треба да бирате, кое превозно средство најчесто го бирате за возење, да речеме во последниот период? Јас велосипед. Јас тротинет. Што да недолу на работа во секој добивам некој некако поглед лево десно, али? Да. Некако на вистина станаа модерни во последно време. Покрај тоа што се практични, нели се и многу модерни и те како луѓето сакаат да имате еден таков електричен тротинет за себе или барем за својата фамилија, па да го користат сите. Како превозно средство, како би го окарактеризирала? Па, јас би рекол дека е многу онака ефикасно и изненадувачки брзо. Значи, прв пат кога си земав јас за мене тротинет пред да почнем да ги, нели, да ги увеземе, да ги увезуваме, тоа си изненадив од тоа како колку брзо стигнам од точка до точка Б без некој минимален напор и колку е само лесно да се склопи, да се однеси, да се наполни. Си го полниш дома, си го полниш на работа, не е битно, наполнечот е мал. Така да го... И е практичен, да. И е лесен за употреба, и е, како што рече и Гуцан, или многу корисен за околината, па и за самите нас што го возиме. Да, точно, па и гужвата, избегнување на гужвата. Значи, јас имам еден алтернативен пат на кој што стигнам преку работа, со тоа што немам никаков контакт со издувни гасови од коли и од други моторни возила. Со метеш, така, со обраќа. Да, со метеш. И ми е така, за исто време некаде стигнувам за разлика со автомобил. Со автомобил ми некаде околу 7,5 минути, со тротинет ми некаде околу 10, така да не е некој голем разлика. Ајде вака, генерално, што се има, например, во Хамачи? Ја спомена велосипеди, електрични имаме велосипеди, имаме да. Класнични, имаме електрични тротинети, автомобилна имаме, струја, да. Имаме и фотографии, можеме да ги погледнеме, да, се имаме. Имаме, значи, најголем, имаме најголем избор во Македонија со превозни средства на струја. Како што спомена ти, значи се има од тротинети до велосипеди, скутери, моторцикли, автомобили на кола, оние сите колку ги имаме што се, оние со широки гуми што се ниски распуштаат. Аха, ајде да ги погледнеме само фотографиите ако може. Да. Од се по нешто. Да, па ќе ги коментираме. Еве. Што е ова? Ова е кола на струја, автомобил на струја. Интересно. Многу популарни со тоа што веќе неколку јавни предпријатија имат набавено и се многу задоволни. Знаеш кој ги има овие набавено? Джакомо пита што имаме. Да. А тоа се тие? Да. Мислам дека вртат многу километри. Ова е веќе како камионче? Да, како товарно возило. Товарно возило. Може да се постои ладилник. Ова е велосипед на струја кој го има сестра ми Сара и е оставаме не да каже дали е задоволна или не. Па јас како велосипедистка сум многу задоволна.
од причина што кога треба да стасам брзо на некое место, многу лесно се стасува од точка А до точка Б. Е многу ефикасен за почетници. Ние ги имаме со батерија од 250 волти. Тоа што значи, колку може да се помина? Докај 40 км. Ух, тоа е да, добра да. Дестинација. Помнење, тоа е прекрасно. По-стабилно се чувствуваш на велосипед или на тротинето? Да, велосипед. Велосипед, да. Нели? Поделени се гледаш, унатре. Да. Стара е велосипед и тоа е тоа. Еве ги оние тротинети кои што ги зборуваме. Тоа е еден од моделите. Тоа сакав да кажам, модели, на визи, представам дека постојат многу. Да, имаме мислам нека на околу 10-12 модели и тоа. Сигурно има. Има за некои дец, не, да речеме некои детски 8-9 години, па се до нели за повозрастни. Цената им се движи некаде од 200 по до 500 евра. Имаме различни батерии, сега моментално пред недела дена го добивме и новиот GT модел на Хамачи, што значи дека има 14 амперска батерија и е воено најголема батерија има од сите електрички тротинети во Република Македонија. Со тоа се добива плюс некои 7-8 км на. И сега 40 км беше велосипедот со тротинет, да, колку може да се помине? Тротинетот некаде 25 до 30. Од 20 до 30. GT верзијата што е, да. Така, да. А за колку време се полни батеријата, да речеме? Па на овој што не, да, најголемата батерија мислам дека околу 3 до 4 часа би се полнела. Да. Од нула, зборам од 0 до 100. Ако сте на работа само го приклучувате да, и да, тоа е. Да, да. Зборам од 0 до 100, нели сега. Можеш да завртиш некој круг две па да си го донеш дома да си го дополниш, јас така правам цело време и никогаш не сум останал без струја. А добро, на пример, пошто се разликуваат различните типови или пак модели на тротинети? Значи има со како што спомнав веќе големината на батеријата играе многу голема улога. Ние имаме од 5,5, 7,8, 10,4, еве новиот 14 амперска батерија. Другово нешто се разликуваат во самата конструкција, во самиот дизајн, така да има наменети за да, за помали, за поголеми лица. За повозрастни лица, да речем, има различен тип на гуми, има полна, празна, полни гуми или овие што се обично како на пумпање. И кој се вака по-добре? Или не е ни важно? Па, зависи од тоа што ви треба. Зависи од тоа што ви треба и зависи од намената за која што може би полните, па немате проблем од аспект на дупнување или да, изнишување. Да, да, дефинитивно на полната може би по со овие други малку да е помека возењето. Да, да, исто така, да, исто така има и модели кои се со амортизација, со амортизери, така да имаат и напред и позади амортизери со тоа што ублажува да речем возењето уште толку и се многу онака комотни и постабилни за Сара, колку има интерес во моментов во однос на купување на овие електрични тротинети, велосипеди, мотори и така? Па, поголем интерес за велосипедите, а мислам за тротинетите. А ја би сакала да имам поголем интерес и за велосипедите затоа што имам искуство и сум задоволна од него. А сакам да кажам за тротинетите дека има модели со седиште и без седиште. Да. За околу интересот, знам дека град Скопје има пуштено субвенции за сели потрошено да, тоа за секунда. Да. Не, па јас само би апелирал така во нема за... веќе тотинети да. Јас само би јас само би апелирал до нели до нашата држава да пушти по некои субвенции по другите градови, не само во град Скопје, затоа што има и многу луѓе што сакаат да возат и за велосипеди и за тротинети, да речеме, да, тоа е добар апел. Да. Да, така да. Да се подпомогне и да се измотивира па, да, луѓето. Да, да. Башка нема толку многу луѓе најнеш да одат во општина, нели да се подпомогнат местата. Потребна така, ли е да. малку подобра инфраструктура еве за тротинетите, општо генерално вака на пример еве Штип да го споменеме, ајде. Скопје исто, не знам. Па Скопје, јас сметам дека доста е развиен со, за разлика од Шип, е малку поразвиен со велосипедски патеки, со пешачки патеки кои возачите нели на корисници на електрички тротинети може да ги користат. И сметам дека секако има нели простор за подобрување. За подобрување да, на тоа. Али, како што реков, нели имаме тротинети за секакви намени, така да може да се возат на различни терени. Сара, електричните велосипеди се повеќе наменети за градско возење. Предпоставувам, може би за додење до работа или не знам. Па може да се каже, да. А оние другите се сепак за оние кои што сакаат да спортуваат или пак да се искачуваат на планини, се разбира? Тие се така ефикасни за Горничево, да, за Угорници. А,
што многу побрзо може да се искачат со обичен велосипед. Аха, ама добро, ама ги се потроши батерија, да? Или не? Не. Не. И зависно од гилажата. Да, не, велосипедите имаат и опција да си бираш со каква мощност се користи батеријата, така имаш ли прва, втора, трета брзина, така. По прва брзина би поминал, да речеме, дупло повеќе километри, така да. Добро, добро, да, смитате ли вие дека исплатлива инвестиција да се купи еден ваков електрички велосипед или пак тротинет? На подолг рок. Дефинитивно, да. Дефинитивно. Значи, да си замениш едно, да речеме, возење со такси до работа или возење со автомобил, со тоа што би го наполнил кој да било електрични тротинет кај нас, не можеш да потрошиш повеќе од 12 денари на полни ги зборам на скапа струја, така да нема некаква споредба со, нели, со литр бензин или со, да речеме, да земеш на такси до ваму, до таму. Така да економски е многу. Али кој ќе заглавиш во кужба? Исплатливо е, значи, да, исплатливо во секој можен поглед и многу практично, би рекла, со оглед на тоа дека избегнувате гужва, како што рековме, попрактично и по джебот, негуваш, наместо со такси се качуваш на велосипед или на тротинет. Можеш да си изедеш и со празни джепови? Можеш. Најмоше да не трошиш пари. Кога зборуваме за, нели, за ефикасноста, кај нас многу луѓе проявуваат интерес за околу ефикасноста на скутерите и на моторциклите кои ги нудиме. Со тоа што не само со тоа што се полни за некои 20 денари или целиот скутер, туку немаш трошици за бензин, немаш трошици за промена на масло, немаш трошици за резерва делови, некои филтри, ланци, да, трето, пето. Така да тоа се елиминира. Во нив има главно три компоненти, тоа се батерија, контролер и електромотор и се друго е само ранка. Гаранција сакъв. Некаква има? Извинете. Имаат, имаат. Значи моторите имаат година или 6000 километри гаранција, на турнирите нудиме 6 месеци гаранција на електрични делови и така. Сега гледам дека вака некако они се актуелни, се скопио не мотори што се со дебели гуми широки. Да, они ниски десите колко се многу популарни во последните неколку, да речеме, 3-4 месеци. Да. И од тие имаме дори овака на Налекс се исти, али имаме различни големи на батерии, значи имаме 12, 14, 20 там причасски часови батерија, така да нудиме и поширок избор на кој колку километри са, кој колку му е далеко работата, толку да си земи, да. А вака каде може да ве најдат, каде може да го најдат хамачи? Во главниот слон ни е во Штип, значи навлезот само лево, мислам дека не можеш да го промашите. Застапништво имаме во сите поголеми градови, во Скопје, Велес, Тетово, Гостивар, Охрид, Куманово, Приле, Битола. Ама може да се најдат ваши модели во оние така поголеми куќи, би рекол, за електрична опрема, нели? Да, да, точно. Исто така имаме и онлайн продавница, така да сите наши производи може да се купат. Да, сите наши производи може да се купат онлайн со еден клик, само има бесплатна достава. Да, со тоа ќе вршим и бесплатна достава на домашна адреса, само си кликаш, одиш, нали, име, презиме, адреса, па мора да видиме. Така е, во склуп со времето. Во склуп со времето, да. Светот и Европа диктираат тренд, одиме на електрика, ние не заостануваме и така. Ама и немаш некогаш време, например, Елена е полна совратски, вамо, таму. Така да може да стигне. Дали тротинетот да стигне на пише на овакво. Тогаш ќе таднам на Фейсбук и ти пратаме на линк. И така само. И ти си наречам, ба, сега мој. И денеска е понеделник. Го испорачуваме до 3 часот утре и најкасно среда. Следниот ден е. Да. Браво. Ако не нарачи нешто, да речеме наутро, до порачок можеме да го спремаме да го пратиме така да ден 2 ви стига, зависи каде сте во Македонија. Ако не се нашите возил со пошта, по карго, се на оден начин за достава. Да. Многу ни е драго во секој случај што вака млади луѓе се занимаваат со една ваква работа. Сте навистина добри представници на тоа што го правите. Се надевам дека и нашите гледачи малку повеќе се запознаа со тоа што означат и електричните тротинети, и велосипедите и сите оние други електрични возила кои што се алтернативно средство за возење низ особено градскиот метеж, така да верувам дека можеби ви пројавивме и малку желба да евентуално си набавите едно. Да, и па еве сега се гледа, Штип не е са бил само познат само по пастермајлите и камачите. По и нешто за горење на тие пастермајли. Летно време не се јаме толку пастермајлија, тешко е. Летно време само од тротинети. Така. Ако имаш велосипед да ја изгориш, така да не е проблем. Да. Благодарам многу што бевте дел од утринска на Тилма. Супер, продолжете со добрата работа.
Па се гледаме повторно. Благодарам и ние што ни имавте како гости. Се гледаме.